ДУИ избра нови 14 претседатели во општинските ограноци и целосно ги исфрлија од игра фракционерите од локалните партиски функции. Новиот модел на избори кај интегративците, еден член, еден глас, Ахмети го најави како демократски, додека пак фракцијата обвинува дека изборите се наместени. Предводникот на фракцијата, Изет Меджити, вели дека целиот изборен процес во партијата бил нестатутарен и организиран по диктат. Еден член, еден глас не постои во статутот на партијата, вели Меджити, кој посочува дека по овие избори сите опции биле на маса, дури и формирање на ново политичко движење. Дека изборите не биле фер, вели и аналитичарот Фейзи Хајдари, кој посочува дека внатрепартиските избори во ДУИ се покажале дека се најобична фарса. Хајдари, како што рече, смета дека со овие избори одржани вчера, Ахмети покажувал дека ги чува старите кадри, кои пред да почнат да се бават со политика немале ни денар, за сега да уживаат во скапи имоти, автомобили. Само за пример ќе земам Куманово, каде за против кандидатот на сега веќе новиот претседател имаше толку масовност, така што ни за време на парламентарните избори немало, а сепак ги изгуби изборите, односно ги доби изборите милjeникот, како да се изразам, на Али Ахмети. Сметам дека и самиот Али Ахмети е свестен дека не може да ја реформира партијата, мислам токму заради ова и Огнената група наскоро ќе ја напушти ова партија. За Алберт Муслиу, изборите покажале дека е тешко некој што не е близок со високите раководни функции во партијата да се пробие. Таму сега се гласа, се избираат новите раководители, нели, претседатели, по системот еден член, еден глас, што мислам дека е врвно во целиот тој процес и тоа треба сите да го прават. Не верувам дека и во минатото се случувало да некој тежок противник, нели, на лидершипот, не само на Ахмети, туку и на централното претседателство, успевал, нели, да се пробие во тие високи структури на партијата, така да ова сепак го гледам како продолжување на тој внатрепартискиот наратив помеѓу фракцијата, како се нарекуваат, или Огнените, и партијата. Вчера се гласаше за избор на претседатели на ограноци, членови на ограноците, претседатели на локални совети и членови на раководството на локалните совети во ограноците Бутел, Чаир, Дебар, Јагуновце, Кичево, Крушево, Куманово, Липково, Битола, Петровец, Пласница, Преспа, Шутка и Велес. Меджити го загуби Чаир и сега на негово место доаѓа Беким Назири, поранешен министер, директор на ПИОМ, а сега и бизнисмен. Инаку, фракционерите не учествуваа во изборите.